Многу малку манифестации во државата можат да се пофалат дека во својата програма може да го употребат изборот традиционални. Една од таквите манифестации е сигурно Скопскиот джез фестивал, кој што оваа година се одржува по 16-ти пат. Денес, 15 октомври, во 13 часот во МЦМ клубот се одржа пресконференција на која што организаторот на овој фестивал, господинот Оливер Белопета, ги соопшти сите поединности околу оваа манифестација. 18 до 22, јас накусо ќе ја кажам програмата, значи од сабота до среда. Концепција која е базирана практично на режите без оглед тоа што сите знаеме, живееме во потешки времења, не е направен никаков компромис. Освен два полнокни концерти кои ќе ги споменам, сите концерти се одржуваат во универзалната сала. Во сабота практично единствениот европски представник триото наречено New Muzet на Ричард Галијано го отвара фестивалот и веднаш по него концертот на групата на гитаристот Алан Холдсворт. Во сабота после полнок концерт на James Chance and Contortions во клубот Маракана. Во недела во универзалната сала Едру Хил со своето трио, квартетот на Мухел Ричард Абрамс и уште еден полноќен концерт во клубот Маракана, групата на Грег Бендија наречена Интерзон. Во понеделник во универзална сала Верно Рид, гитаристот Верно Рид со својот проект наречен My Science и уште еднаш, само на друг простор, James Chance and Contortions. Во вторник, францускиот културен центар, кој практично го обезбедува гостувањето на Галијано, Мув на Хери Тредгил. И во среда, последниот ден на фестивалот, Алди Меола, со неговиот последен проект. Минатата година имавме една дополнителна вечер која некако беше во рамките на фестивалот, ако се сеќавате на оној на... Дополнителен ден кој е издвоен од овие пет и ќе се случи на 19 октомври, а тоа е концертот на шпанскиот гитарист Пако де Лусија со неговиот септет. Okay.